хвалова земја, се ново, новитети. Очекуваш на некој начин да видиш работи кои никогаш не си ги видел во Македонија, свесен си за новитетите, се добро, имаше некои позитивни, некои негативни страни. Прво нешто што се сеќам од тие години беше дефинитивно тој рет и дисциплина кој ги затекнав во Австралија. Се редат туѓето во колона, дали без разлика дали се работи во банка, дали се работи за во некоја локална продавница или институција, се редат луѓето во колона поеден, значи еден концепт прост како боза, кај нас не се практикуваше. Друга работа што ми беше многу интересна, да, тоа беше преминување на пешачки премин. Само што ќе се доближиш до зебрата и колите да знае да застанат. Кај нас нема, како немаше шанса да видиш таму втора, трета, четврта, ќе те изгазат, ќе те изгазат. Значи оде колку пати да само да се наближи човек до зебрата и застанува со враќањето. Сите овие работи се добри, али се стекнува некоја ментална собственост. Значи луѓето си го присвојуваат ова нештото како нивно. Ја сега зошто велам си го присвојуваат ментално како нивно, ќе ви дам конкретен пример. Значи тој ако преминува, значи еден просечен австралијанец ако преминува преку таа зебра, значи тој ја присвојува таа зебрата. Јас имам предимство тука на поминување и мора да застане светот, јас да поминам. Значи така ги сваѓаат работите. Добро, се има исклучоци. Лично јас ако поминувам преку пешачки премини, се ако видам на пример засилен 12 тони камион, шлепер или со приколици или не мора шлепер да е кола засилен, за тој треба да ги изгори гумите, да застане, да се вкопа в земја за да поминам јас. Мислам дека и стално ќе махнам со раката, помини, ќе махне и тој така. Така да некои добри, некои лоши страни. Од друга страна ќе дојдеш на пример некој кај мене дома и носи гајба пиво. Пантам австралијанец беше со македонска жена и носи гајба пиво, човек. Зошто ми кај носиш гајба пиво? Ти идиш кај мене дома. Не знам како да ја наречам, дали во позитивна, дали во негативна смисла, али дефинитивно беше чудно. Мене ми беше доста чудно. Иди со гајба пиво, слушај му, викам, кога дојдеш кај мене дома, ние македонците, значи јас ако те поканам, тоа не значи дека треба да донесиш нешто враќа, значи ќе дојдеш. Добро сега има случај на пример, ќе влезам во некоја куќа, има повозрасно лице, ќе однесам благо нешто, ќе однесам кафе, било што, тоа е друго. Ама не со гајба пиво да. Кога ќе дојдам кај тебе ќе пиеме. Кога ќе дојдеш кај мене ќе пиеме, барем така го сваќаме ние македонците, тоа се нашите убедување, тоа е нашата култура.